празним до тега, по порака ми рекоа дека вие нас кога ќе не пријавите, автоматски имаме право да, да гласаме, да даваме ние подпис. Ако треба и да се јавам, да чујете вие. Не знам зашто не разбирате. Мислите дека јас сум пречка? Не, не. Епа, не можам. Значи, ако си во список за диаспора, можам по сега јас да по порака пишавме. Сега јас напишав дека не може да, да дадаме подпис, другашто ние сакаме да гласаме за Филип Петровски, да. Како и да е, значи, јас не наведувам во тоа за кого ќе гласате. Да. И вика он кака внеса и вие база има автоматски во списокот. Не, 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 гледаш страница. Да. Сакаш уште еднаш да проверам. Ама сега како ги внеса така во документите? Не знам вие кои су јаде ти со кого збориш таму, сигурно не е информиран доволно. Па... По... По таа пресметка, значи, нема право никој да гласа тук во Словенија од тие спорото. Не, да гласате, да. Исто, да дадемо подпис. Со да. Ова пријава, да. Не, подпис е нешто друго. Ова пријава за гласање за следниве избори. Да. Со ова пријава ви, вие се пријавувате и ќе ве има во листа. Да, со пријава, да. Да. А за подписи? А за подпис ве нема. Зошто претходно сте гласале таму? Само претходно, пред 12 години. Не, па не знам, бе, не знам. Тоа Државна изборна комисија ги прави тие работи. Почекни, ние не може да дадаме подпис како државјани на Република Македонија да се подпишеме за Филип Петровски. Не може. Зашто не сте во листа? А мора да бидеме во листа, пасошот не ни помага ништо. Тоа се само обични подписи. Да, обични се, ама треба да ве има во листа, не знам колку пати треба да ви ја повторам, истите муабети да ги вртаме веќе од вчера. Добро, ние пак ќе дзвониме во Скопје да сме били и да... Звоните за вие, не знам што ќе речам. Не, не, како што ми е речено доле, така постапувам. Да, нема шо, значи така ти е речено, така работа.